Министерството за локална самоуправа преку UNDP и шведски фондови обезбеди пари за развојна соработка со малите општини за поефикасно да изработуваат проектна документација, изјави министерот за локална самоуправа Ристо Пенов. Постојат многу извори на средства за финансирање на проекти, но потребно е да се има добар, комплетен и конкурентен проект. Досегашното искуство покажува дека отсуствува квалитетна понуда на проекти од страна на општините, дури и кога имаме обезбедено средства. Во процесот на интегрирање во Европската Унија, покрај усогласување на законодавството, треба да покажеме и капацитетност за имплементирање на фондовите на Европската Унија, согласно нивните правила. Оваа помош е од исклучително значење за малите општини, бидејќи тие немаат кадровски потенцијал сами да изработуваат комплексна документација, поради што и не можат да конкурираат и добиваат пари за значајни проекти. Општина Карбинци ги прати секогаш овие повици кои што се од страна на министерствата или меѓународните заедници, каде што имаме можност да конкурираме и да добиеме одредени проекти и поддршка за реализација. Така да, ова е, еве, уште еден потек за поздравување, особено од значење би било за нас малите општини кои што сме со ограничени ресурси, за да можеме да аплицираме и да добиеме, еве, некој дел од овие средства за да можеме да реализираме во иднина и проект. За помалите општини ова е од витално значење, затоа што секогаш треба да бидат спремни со технички документации за реализација на проект, во однос на тоа што со сопствени средства имаат мала можност за реализација на поголеми проекти и ние секогаш во предвид зимаме да бидеме спремни со проектна документација за аплицирање на повиците од министерството. Првиот повик за аплицирање ќе биде отворен веќе од април. Важно е проектите да ги следат глобалните развојни трендови и да се вклопат во глобалната агенда за одржлив, зелен и инклузивен развој, за да бидат препознаени и високо рангирани од финансиските институции. Поддршката ја имаат. Се надевам дека општините паметно ќе ја искористат за да може процесот да се затвори до крај, до целосна реализација на проектите кои што ќе бидат понудени од нивна страна.